Оваа сабота еко-акцијата која ја спроведува Општина Штип се одржа во населбата Сењак. Целта е подигање на свеста на граѓаните. Целта е да ја подигнеме јавната свест, да, еве, допринесеме во рамките на нашите можности за почист град и оваа пролет секоја недела ќе продолжиме во сите населби од нашиот град, за да заедно со граѓаните, заедно со јавното комунално претпријатие го направиме поубав и почист градот Штип. Јорданов не е задоволен од свеста на жителите на Штип, па оттаму и идејата за вакви акции. Искрен да бидам, не сум задоволен од тоа каква е свеста и колку ние како граѓани, вклучувајќи се и сам себе, допринесуваме за почист град, но затоа сме секоја недела на терен, не се откажуваме за да влијаеме на свеста. Граѓаните едногласно дека хигиената не е работа само на комуналците, во неа треба да се вклучи секој индивидуално. А кој се треба? Не само тие што се одговорни да работат. Треба сите граѓани свесни да бидеме, а не ѓуброто и цигарите што е дел, фрли го. Сме благодарни многу што се прави, што се работи. Сите, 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 за сите важи тоа. Јас се собирам пред зградата.